На 35 километри од Куманово, во атарот на општина Старо Нагоричане, се наоѓа мегалитската обсерваторија Кокино. Стара 3800 години, случајно е откриена во 2001 година од македонски и бугарски археолози, поставена на првот Татиќев камен на надморска висина од 1030 метри. Кумановскиот музеј активно ја истражува од 2002 година, а Американската вселенска агенција НАСА во 2005-та обсерваторијата ја рангираше како четврта најстара во светот. Оваа природна редкост често ја посетуваат домашни, но и странски туристи и истражувачи. Иако надлежните повеќе од 19 години ветуваат уредување, од заживување на оваа атрактивна туристичка дестинација се уште нема ништо. Последната активност на Кокино беше во 2015 година, кога завршија археолошките истражувања, но и делумното уредување на локалитетот, кое се спроведе преку европски проект. Тогаш Кумановскиот музеј постави патокази и информативни табли, заштитна ограда за камените тронови, воведе мобилна апликација за аудио водење, но и веб страница која повеќе не функционира. Музеот спроведе и обука на лиценцирани водичи за Кокино. Но од тогаш до денес државата нема вложено ниту еден денар за оваа светски позната обсерваторија. За да се стигне до Кокино се вози по тесен и стрмен асфалтен пат. На 500 метри од самиот локалитет завршува асфалтот. Локалитетот не е уреден да прими поголем број туристи, нема доволно паркинг места. Се разбира, овие денеска такви стандарди на туристички локалитети, нели, кои треба да примат посетители, се многу повисоки, тие бараат и придружни некои објекти, кај што посетителите ќе може да се освежат со еден пиело, кафе, нели, сок, кај што ќе може да купат некој сувенир, да купат некој флаер, и каде што ќе ги чека стручен водич кој ќе ги проведе низ локалитетот. За жал, таа работа до сега се уште не е започната. Дека Кокино се уште не ја доби институционалната помош, се согласува и археологот Дејан Ѓорѓиевски. Тој учествуваше во изработка на бројни проекти за туристичко уредување на Кокино. Вели дека направиле се што можеле со средствата кои што му биле на располагање на Кумановскиот музеј. Споредбено со другите археолошки локалитети во Македонија, а Кокино не е само археолошки локалитет, тоа е и културен, ова и природен предел, и археоастрономски локалитет, значи од побогате според содржините, можам да кажам дека заостанува многу пред се, затоа што не доби организирана институционална подршка од државата во смисла како што добива поголемите локалитети во Македонија. Предходната власт во 2016 година го изработи проектот Кокино македонски бренд, кој предведуваше уредување на пристапни патеки, патот, сувенирница, музеј, ресторан, оградување на локалитетот и поголема промоција. Но по промената на власта, документот заглави во фиоките на владата и Министерството за култура. Тоа не беа ветување, туку конкретен акционен план кој што започна да се реализира некаде 2015-2016 година. Конкретно со датуми, со потребни законски измени, затоа што таму е приватен имот, мора да се вклучат повеќе фактори за да може да се уреди локалитетот. Се е прецизирано до детали, треба да почне да се имплементира. Во тој период имаше политичка криза во Македонија, некако тој план беше ставен на страна, потоа со промената на власта не можеше пак да заживее истиот план, меѓутоа верувам дека не е никаков проблем повторно да се актуализира и на веќе подготвен план да само да му се даде една волја за реализација и многу лесно ќе се заврши. Единствено што во моментов функционира на Кокино е наплатата на влезници кои ги продаваат чувари вработени во Кумановскиот музеј. На домашните посетители им се наплаќа 60 денари, за децата 30, додека за странските посетители влезницата чини 120 денари. Освен Кокино, Козјачкиот регион изобилува и со други културно-историски и археолошки откритија. Но туристите кога ќе пристигнат на овој предел се препуштени само на природата, па затоа често и бргу си заминуваат.